Почитувани претставници на медиумите, прво да го споделам задоволството што добив покана и што сум присутен овде со висока делегација на Солунскиот самит. Ова претставува одлична можност да ги зајакнеме нашите економски врски. Република Грција е наш стратешки партнер. Имаме можност да ги унапредиме нашите односи уште многу повеќе. Само уште еднаш да ве потсетам дека Грција е третиот најголем инвеститор во Република Северна Македонија и Грција е исто така вториот најголем трговски партнер на Република Северна Македонија. Но потенцијалите се огромни пред нас. Јас верувам дека тие потенцијали ќе ги искористи нашата деловна заедница преку сите можни начини, но и преку ваквите економски самити кои што се организираат овде во Солун. Втората важна работа е што остварив веќе и неколку билатерални средби со деловни луѓе, но остварив средба и со премиерот на Грција, господинот Кириакос Мицотакис, со кој што имавме убав разговор. Јас сум среќен и задоволен, се гледа тоа и по моето лице. Зошто? Заради тоа што прво побарав од премиерот на Грција да помогне на Република Северна Македонија во интеграциските процеси. Секако, тој веќе беше активен на Европскиот совет и ќе се вклучи да уште повеќе помогне во добивањето на толку долго очекуваниот датум за почеток на преговори. Грција и Франција има традиционално убави односи. Грција е прилично влијателна земја членка на Европската унија и верувам дека може да бидат од голема помош на нашата земја, да после еве 15 години го добиеме толку долго очекуваниот датум за почеток на преговорите. Секако, возвратно добив одговор многу позитивен, мотивациски, затоа што навистина Грција треба да биде лидер на Балканот, почнувајќи од 2003 година, од одлуката во Солун, кога се упати официјалната покана на Западен Балкан да биде членка еден ден, сите да бидеме членки на Европската унија, навистина таа мисија Грција треба да ја исполни. Грција е исто така првата земја членка на Европската унија, како што е и прва земја членка на НАТО од целиот Балкански полуостров. Голем фокус дадовме на економијата. Како премиерот на Грција, кој што е многу фокусиран на економијата и подобрувањето на економските ситуации во државата, така и ние сме фокусирани, а двете земји можеме да си помогнеме во тие економски наши односи и јас верувам дека ќе постигнеме многу. Така да деловните луѓе ни се поврзани, коморите веќе испратија писма за комуникација помеѓу себе. Јас ги познавам еден голем дел од бизнисмените од овој дел на Северна Грција и верувам дека сето тоа ќе придонесе да навистина релациите се зголемуваат. На економски план имаме многу што да работиме и јас верувам во огромни резултати. И секако на крајот ја искористив приликата да го поканам господинот Мицотакис да ја посети Република Северна Македонија, да ни дојде во официјална посета на Скопје. Покана и до него и до сите министри од неговата влада и верувам дека во многу брзо време, уште до крајот на годината, до крајот на овој месец, ќе имаме некоја посета од министер од грчката влада.